Повеќе рутински отколку со надмоќна игра Осогово стигна до третата победа во новото првенство во Третата лига Исток. Во саботата жолто-сините беа подобри од екипата на Овчеполе од Свети Николе, совладувајќи ја со 2:0. Осогово победи со голот на Манев, кој по одлично нафрлената топка од слободен удар на втората статива реагираше голтерски и со удар со глава ја затресе мрежата на противникот. Во водството се играше главно на средината на теренот, со обиди на двете страни преку некоја осмислена акција да се постигне гол. Домаќините ја имаа доминацијата на теренот и упорно напаѓаа, меѓутоа гостите чекаа од контра да дојдат до опасна зона на жолто-сините, што за малку ќе им успееше, доколку централниот напаѓач беше присебен и прецизен. Сепак сите дилеми на натпреварот ги реши Рајатовски, кој со прецизен удар погоди за 2:0 и нови три бода за кочанскиот третолигаш. Резултати од третото коло: Осогово Овчеполе 2:0, Малеш Рудар 2:3, Работник Кежовица 2:0, Брегалница Сениори Слога 1934 6:1.